кога добива на почетокот. Е. Имаше конкретно некој си тежок момент кога се рече можеби и не сте нешто доволно добар или што те натера да речеш ќе ја снимам нешто како да го покажам мој потенцијал. Значи веројатно и првиот филм што го сними беше најсмислен. Веројатно најмногу си се надевал во некој краткометражни со картите што го спомна. Што мислиш генерално за филмската индустрија, зошто ги одбиваат? Зошто, например, не може да има дополнителни режисери? Например, моја критика кон филмската индустрија зашто е ограничена. Нема пари главно. Значи имаш парите да направиш неколку мал број на филмови во Македонија и затоа е толку тешка е тепачката да стигнеш до таму. Ама кога ги взимаат парите, да речеме, ја разбирам дека има некои докажани, него спорен ничив успех, меѓутоа... Абе докажани, кај нас докажаните се тие што имаат направено филм. Имаат постигнато некаков успех. И за тоа, значи ти ако еднаш успееш да направиш филм... Затоа што не е докажано, него нема конкуренција, за да бидеш против него, за да се види неговата реална вредност. И кога тој ќе го искаже првиот филм, потоа пак му се дава шанса и пак. Да, пошто е докажано. Вид на монопол и во македонската индустрија. Да, значи ти ако имаш тргнато, особено за тоа мислам дека се држи кругот затоа што се дава на дополнителни Постариваат што имаат правено филмови. Да. Си имаат големо резиме, добро портфолио. И затоа што имаат правено филмови, пошто и они ги прават. Голем дел филмовите личат еден на друг. Круксија, да. Во принцип тоа сите пораки што ги сакаш доаѓаат од после. Значи човек која прави филм, така зборат и така пробувам ја да направам, кој што се фокусираш на ликовите, на станите, на емоциите, така на како те движи филмот. И после чак и кој беше има некој цитат дали беше Кюбрик дека се тоа темите, идеите, пораките доаѓаат од после. Значи откако е направена причата, ти можеш да се извадиш или заклучок. И затоа не треба да се обрнува внимание толку на заклучокот. Ти направи си ја причата, па што ќе каже. Ако од почеток тргнеш ти да правиш политички филм, пропаганда, имаш некои идеи, тоа сакаш да кажеш со овој филм. Тука Марковски пропаст има. Серијата Марковски тука доби малце критика. Почнаа да го тераат малце на политики, некои не памтам толку. Да, имаше една епизода, беше малце неолиберална, почна некои по чудни теми да прикажуваат во епизодите. Тоа е, мене рецимо кога ќе ми каже некој јас сакам да направам некој екзистенцијалистичко нихилистички филм, ме губи одма. Зошто? Па кажи ми што е причата. После ќе ти кажам дали е таков или не е. Не иде обратно, не може да иде обратно. Македонија пример има страх да се направи критика кон македонските филмови. Зашто кога се направи критика кон македонските филмови, мислат дека го напаѓаат тоа што е свое македонското. Не ја напаѓаме Македонија, туку ги напаѓаме содржината во филмовите, дека може да има нешто повеќе од тоа мрачно. Да. Критика е фалење кај нас, нема да најдеш лоша критика, нема да кажеш, нигде нема да најдеш некој од поафирмираните критичари, ги нема многу, скоро уопште ги нема, да каже дека некој филм е лош и да каже зошто. Чак не ни кажуваат зошто се добри кога ги фалат. Само ги фалат. Супер беше тоа како Добар впечаток ми остави трето полувреме. Тука имаше некои интересни моменти. Тоа беше со фудбалот, така? Да, за фудбалот беше. Зашто не беше, имаше некои си пак стари традиционални теми ставено. Македонското, борбата против фашизмот. Меѓутоа пак и фудбалот тука беше и љубовта помеѓу Сашо Коцев со Катерина, имаше некои измешани приказни, не беше. Па тоа е измешано, значи филмот се нема одлучено за што сака да биде. Ја не знаев дали е за љубовната приказна, не знаев дали е за македонецот за време на окупација или за фудбалот. Имаш 4 причи уедно и се тепа. Целината на филмот е за третото полувреме што го играле затоа што бугарите губеа и не биле победници. Не го имам изгледано, знам. Знам дека е за тоа. Говорам за режијата, зашто статисти бевме ја и брат ми. Добро. И бевме на сега десетови. Значи целта на филмот беше тоа, тоа делот со Сашко Коцев и Катерина е као екстра стајано за да ти задржи внимание. Обратното го постигнаа. Да, зашто тука кај нас повеќето знаат дека тогаш се одиграл некој си фудбалски натпревар и нашиве не се давале да изгубат. Знаеш, и ова, она и са абе супер се тоа, ама таа е веќе стајаме љубовна приказка. Мојот став за трето полувреме и за Добалчак исто е дека треба да се прават такви филмови. Треба да се прават
пошто како прво сите други ги прават такви патриотски филмови. Така ти да си го издигнеш националниот дух, така идентитетот. Да. Што ќе не сме много нели дискутабилна тема опасна, да не ја пипаме. Али го прават сегда. Нема ми. И срамота е што не се толку добри како странскија, америчкија, британскија особено. Они газат, мислам, филмови општо газат, али од такви филмови чак и они газат и у национални филмови за други држави. Американците, ми паѓа на памет Operation Valkyrie, не знам ли го знаете. Operation Valkyrie? Да. Со Том Круз? Со Том Круз, да. Страшен филм, многу добар. Много добар. Чак и го гледам филмов и се прашам како ќе го бијат Хитлер, ставно?